Големо внимание беше насочено кон мигрантите кои преминуваат помеѓу влезните пристаништа на границата меѓу САД и Мексико, но округот Брукс, околу 130 км северно од Рио Гранде, се соочува со посебна мигрантска криза. Од 2012 до 2019 година имаше повеќе смртни случаи на мигранти од која било друга област во Јужен Тексас, заради што го доби името Полиња за смрт, според извештајот за 2020 година на Центарот Штраус на Универзитетот во Тексас. Мигрантите кои нелегално преминуваат во Соединетите држави често го користат округот Брукс како коридор до нивната следна дестинација. За да го избегнат контролниот пункт на граничната патрола во близина на Фалфуријас, најголемиот град во округот Брукс, тие шетаат со денови низ оддалечените приватни ранчеви. Некои умираат од топлотна исцрпеност, дехидрација или хипотермија. Минатата година најдовме вкупно 5 тела или остатоци. Некои беа неодамнешни, некои беа таму подолго време. Земјата е песочна. Температурите често се искачуваат до 38 степени Целзиусови и повеќе. Знаменитостите се малку, а мигрантите лесно се губат или шетаат во круг. Сервантес вели дека оние кои се пронајдени живи добиваат помош и се предаваат на властите на граничната патрола. Најдовме минатата година истото. Најдовме веројатно половина дузина луѓе кои само талкаат наоколу. Тие веќе беа на вистина блиску до смртта. Оние кои се изгубени или се оставени можат понекогаш да повикаат помош. Секое сценарио е различно, во зависност од повикот. Шерифот Бени Мартинес вели дека повеќе мигранти умираат во округот Брукс, отколку каде било долж границата. Кога мигрантите се јавуваат на 911 за помош, тој што го прима повикот останува со нив што е можно подолго. Персоналот на канцеларијата на шерифот исто така работи со службениците на Американската гранична патрола за да ги спасат мигрантите кои се во неволја или да ги се отстранат посмртните останки на мигрантите. Во жешките денови кои вообичаено ги имаме, во рок од 72 часа тие речиси веќе ги нема. Сега граничната патрула е навистина добра. Имаат луѓе од итната медицинска помош. Тие излегуваат таму и брзо ги применуваат индивидуалните вредности, а спасувањето го започнуваат токму таму со светилник. И за оние кои не успеваат да излезат живи? Имам мртовечница со која управувам. Округот Брукс има своја мртовечница и преку граничната патрула и некои од полицајците, тие се обучија да ги хидрираат отпечатоците од прсти. И штом ќе ги идентификуваме овие луѓе, тогаш ќе се поврземе со конзулатот, тие ќе ги идентификуваат членовите на семејството. Неподигнатите тела се испраќаат до Државниот универзитет во Тексас. Во 2022 година, американските гранични службеници пронајдоа останки на 858 мигранти долж границата на САД. Во 2021 година тој број бил 657, во 2020 година 255. Но застапниците на мигрантите велат дека тие бројки се премногу ниски. Едуардо Каналес, директор на Центарот за човекови права во Јужен Тексас во Фалфуријас, непрофитна организација која води програма за пронаоѓање исчезнати лица, вели дека над 200 тела биле откриени во изминатите 2 години само во округот Брукс. Тој вели дека е тешко да се најдат исчезнати луѓе. Освен ако имаме GPS координати и не можеме да ги пренесеме на граничната патрула или на трагачите. Каналес често ги проверува водните станици на раскрсницата на автопатите 285 и 281 по една од маршрутите на мигрантите до Сан Антонио.